Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе готвиме заедно со Невена, готвач член на нашата веб страница. Невена ќе подготви еден од низините најпопуларни рецепти, колач од пилешко бело месо. Да ги погледнеме состојките. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано фантазија калап за векни. Ќе започнеме со подготовка на месото. Пилешките гради и сечете ги на тенки парчиња и исчукајте ги со чекан. Зачините ги со сол и бибер и намачкајте ги со сенф. За подготовка на филот, најпрво изрендајте ги морковите и кашкавалот и сечкајте го макдоносот. Измешајте ги во сад за матење заедно со јајцето. Калапот за векни, на дното и од страните обложете го со сланина и оставете малку да виси над калапот. Месото поделете го на три дела. Ставете го првиот дел, попрскајте го со малку масло, ставете половина од филот. Потоа ставете го вториот дел од месото, па масло, останатиот фил и на крај третиот дел од месото. Преклопете ја сланината од озгора. Ставете го да се пече на 200 степени околу 1 час. Печениот колач превртете го и оставете го малку да се излади. Сервирајте го со прилог и салата по желба. За уште пошарен колач, во филот можете да додадете една рака грашок или сечкани кисели краставички. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.